Добар ден, ова е првиот дневник на регионалната телевизија О2, а во него ќе гледате. Во Струга работилница Европски искуства за развој на социјалното предприемништво, во Охрид обука за професионална рехабилитација на лица со инвалидитет. Се збогатува книжниот фонд во библиотеката на Обштинското средно училиште Свети Кирил и Методи во Охрид. Стартува второто издание на Film Ocean, работен состанок на координативниот тим на GIF, Дримскиот проект. Ставени во потреба подземните контейнери. Се разбира во дневников ќе има избор на вести од светот и спортот. Но да започнеме со ред. Улогата на социјалното предприемништво во поттикнување на локалниот социоекономски развој е темата на трибината која што се одржува во Струга во рамките на Асоцијацијата за истражување, комуникации и развој паблика во соработка со Австријското Министерство за труд, социјални врски и заштита на потрошувачи и со Министерството на економија на Република Македонија. Преку практични примери, но и со насоки од интернационални експерти во областа на социјалното предприемништво, во Струга се дискутира за можности за креирање нови партнерства за социјоекономски развој на регионот. Целта на обуката е зајакнување на капацитетите на Сдруженијата на граѓани со економски активности и на малите предпријатија во Струшкиот регион преку трансфер на кноу-хау од пионерската организација во социјално предприемништво во земјава и од интернационални експерти. Well, there's no blueprint. Значи не постои конкретен пример како начинот на кој социјалното предприемништво функционира во една држава да се префарли во друга држава. Меѓутоа можеме да подпомогнеме со примери, со идеи. Веќе увидовме дека тука постојат одредени донатори кои што подпомагаат со финансирање на социјалното предприемништво. Ние сме тука да ви помогнеме да ги разработиме овие идеи и да продолжиме да го напредуваме социјалното предприемништво. Фугер потенцира дека кога станува збор за социјалното предприемништво, треба компаниите да ги идентификуваат целите, а потоа да ги вклучат и луѓето кои што им се на располагање за да може да ги остварат тие цели. Ние сме тука затоа што увидовме дека постојат ресурси, вели австрискиот аташе за труд, социјални врски и заштита на потрошувачи. А овој регион има сериозен природен потенцијал за да може да развива иницијативи кои што ќе бидат одржливи на долг рок, вели Анита Ристеска од Асоцијацијата за истражување, комуникација и развој паблик. А со оглед на тоа каква е ситуацијата во југозападниот регион, кој што учествува во бруто домашниот производ заедно со североисточниот регион со еден со најмал процент, а исто така со оглед на малата вработеност, односно голема стапка на невработеност, која исто така е негде ка близко со североисточниот регион, одлучивме овдека да ја развиеме оваа работилница во соработка со експерти од Австрија. Пред присутните беа представени и социјалното предпријатие Барка од Полска од страна на незиниот основач Барбара Садовска, како и личното списание Лице в лице, кое што е едно од пионерите во развој на социјалното предприемништво во земјава. Во Охрид се одржува тренинг програма за професионална рехабилитација на лица со инвалидитет во која што учествуваат 25 професионалци од владин, невладин и бизнес сектор. Целта на програмата е да се зајакнат капацитетите на професионалците кои што работат со лица со инвалидитет. Развој и спроведување на професионална рехабилитација и услуги на лична асистенција за интензивно и квалитетно интегрирање на луѓето со инвалидитет на пазарот на труд, подобрување на услугите за ранливите категории население и олеснување на размена на податоци меѓу надлежните институции е целта на проектот «Унапредување на услугите за социјална вклученост», за кој денеска во Охрид се одржа обука. Тоа е нешто што во нашата држава не достига, односно системот треба да се унапреди и токму затоа преку овој вид на обука и други активности офатени со овој програм, ќе има возможи на сите оние професионалци од различни профили во еден мултидисциплинарен пристап да го унапредат животот и овозможат подобри услови за вклучување во локалната заедница и на пазарот, а со самото тоа и на пазарот на труд за лицата со инвалидност. Ради се о томе да
Се работи на тоа да избереме луѓе кои ќе бидат вклучени во пилотирање. Одбравме сервис провайдери, одбравме најголем број од корисниците на луѓе со физички инвалидитет кои ќе бидат вклучени во пилотирањето и се надеваме дека пилотирањето на услугите со лична асистенција ќе почне во најбрз можен рок. Целта е всушност да видиме кои се вистинските потреби на луѓето и на лицата со физички инвалидитет, тие да се вклучат во креирањето на услугите и самите да даваат своја препорака како на крајот таа услуга на вистина би била померка на корисниците. Од Сдруженијето на лица со телесен инвалидитет Мобилност од Охрид, кое со години наназад во сите можни програми ја застапува идејата околу професионалната рехабилитација на лицата со телесен инвалидитет, а воено и заживување на личната асистенција за овие лица, сметаа дека со оваа тренинг програма се чекор понапред личната асистенција во Охрид да заживее. Лицата со телесен инвалидитет во градот Охрид, на кои им е необходен личен асистент, тоа да го добијат, односно да заживее таа лична асистенција, затоа што не сите телесни инвалиди во градот Охрид имаат помош од страна на семејството или пријатели. Проектот е финансиран од Европската Унија, а корисник е Министерството за труд и социјална политика и е составен од три компоненти. Првата компонента е професионална рехабилитација, втората компонента е лична асистенција и третата компонента е унапредување и надградба на постоечкиот IT мониторинг систем и вмрежување. Библиотеката во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи го збогатува книжниот фонд. Откако во училиште се одвои од Охридската гимназија, постојано се набавува задолжителна литература за часот по македонски јазик, но и стручна литература наменета за учениците. Се избогатува книжниот фонд во библиотеката на Обштинското средно стручно училиште Свети Кирил и Методи во Охрид. Откако во 2014 година ова училиште се одвои како посебен правен субјект од Охридската гимназија, постојано се избогатува училишната библиотека и со стручна литература. Со големи напори наши, посебно од колегите од активот македонски јазик и литература и активот за странски јазици, ние почнавме со создавање, а сега со зголемување на библиотечниот фонд во рамките на нашите можности финансиски. Колегите се потрудија, изработија писма за донации, имаме прифатеност од страна на разни фирми, индивидуални лица кои сакаат да помогнат за набавка на книги и сега преку Универзитетската библиотека во на Република Македонија добивме за сите школи доста стручна литература. Колегите ја воведуваат во евиденција, несебично се залагаат за создавање на библиотека во права смисла на зборот, имаме нормално библиотекарско работење. Освен редовната литература задолжителна за часовите по македонски јазик, во училишната библиотека постојано се зголемува и стручната литература. Заклучок од активот за македонски јазик и литература дека читањето, активноста на учениците во читањето на книги е доста зголемена. По одвојувањето на економските паралелки од Охридската гимназија во посебен правен субјект како средно стручно училиште Свети Кирил и Методи, целокупниот библиотечен фонд остана во гимназијата. Учениците од економските и медицинските паралелки имаа право да позајмуваат книги од библиотеката во средното училиште Свети Климент Охридски. Во Охрид вечерва стартува вториот студентски филмски фестивал Film Ocean, што го организира Институтот за филм, Филмската академија Охрид. Серијата културни настани, што се планирани за ова фестивалско издание, ќе се одвиваат во просториите на Филмската академија во Охрид. Вториот студентски филмски фестивал Film Ocean свечено ќе биде отворен вечерва со долгометражниот филм на Иво Трајков. До 12 март, колку што ќе трае фестивалот, е предвидена богата и разновидна програма. Освен филмските проекции, студентите на Филмската академија во Охрид ќе организираат и работилници, изложби и мини концерти. Втора година се организира Film Ocean, ќе понуди разни активности. Дел од активностите се, главниот дел се филмски проекции, музички настани, имаме работилници, предавања, исто така имаме проекција на анимирани филмови за деца.
Дел од активностите исто така ќе биде организирање изложба во рамките на фестивалот, во рамките на тие 4 дена, која ќе биде отворена 24 часа за љубителите на фотографијата. Сакам да кажам дека исто така дека сите настани во склоп на фестивалот се бесплатни и отворени за граѓаните на Охрид да присуствуваат. Се надеваме дека ќе понудиме добра програма и дека ќе биде нешто поинтересно, поинакво и на еден начин ќе ја раздвижиме и ќе ја поттикнеме таа културна критична маса во Охрид. На Интернационалниот фестивал на студентски филмови Film Motion покрај од Македонија ќе учествуваат гости од Чешка, Црна Гора, Бугарија, Турција, Казахстан и Косово. Влезот за сите фестивалски случувања ќе биде бесплатен за љубителите на културата. Во рамките на ГЕВ, Дримскиот проект, денеска и утре во Тирана се одржува работен состанок на координативниот тим на проектот со национални експерти од Македонија, Албанија, Косово и Црна Гора, кои што ќе изработуваат тематски извештаи во рамките на прекуграничната диагностичка анализа на Дримскиот басен. На состанокот ќе се утврдат начините и колектирањето на податоците и изготвување на анализите и тоа за загадувањето, хидрологијата и хидрогеологијата, биодиверзитетот, социоекономијата, институционалната и легална поставеност и врската помеѓу водата, енергијата, земјоделието и екологијата. Извештаите ќе треба да дадат заклучоци за статусот и мерките во сите наведени сектори. Овие извештаи се и поддршка на прекуграничната анализа и со тоа на стратешкиот акциски план за целиот Дримски базен, кој што ќе ги утврди приоритетите за идната акција за заштита и унапредување на управувањето со басенот и со трите езера кои што се во негови рамки – Охридското, Преспанското и Скадарското. Јавното предпријатие пак Охридски комуналец ги пушти во употреба првите три подземни контејнери во оваа општина, лоцирани кај паркот во централното градско подрачје. Контејнерите се со капацитет од 3 метри кубни и ќе овозможат осовременување на системот за складирање, селектирање и подигнување на комуналниот отпад, како и поголема комунална хигиена, особено во летниот период кога има поголема фреквенција на движење и се генерираат поголеми количини на отпад. Граѓаните кои што ги користат овие контејнери треба да го селектираат отпадот. Во нив треба да се депонира само комунален отпад, додека хартијата треба да се депонира во посебна решетка која што се наоѓа надвор, а исто така има и по два надворешни контејнери наменски поставени за депонирање на стакло и на пластика. Невладината Охрид СОС денеска излезе со сообщение до медиумите во кое што вели дека Државниот инспекторат за градежништво и урбанизам бара од Општина Охрид да го поништи одобрението за градба на хотелски комплекс во Лагаден. Од Општината со експресна реакција велат, Општиот акт за Лагаден и одобрението за градба на хотелот се донесени во постапка која што била водена согласно законските прописи од Законот за градење и во Законот за просторно и урбанистичко планирање. Државниот инспекторат за градежништво и урбанизам побарал од Општина Охрид да го поништи одобрението за градба на хотелот во туристичката населба Лагадин. Ваква информација до медиумите денеска проследи невладината организација Охрид СОС, која се противи на изградбата на хотелот во Лагадин, со образложение дека тоа ќе значи уништување на животната средина и загрозување на Охридското езеро. Од невладината асоцијација Охрид СОС вела дека во меѓувреме добиле известување и од Државниот инспекторат за животна средина, во кое се вели дека инспекторатот за животна средина ги потврдил и нивните констатации дека хотелскиот објект не сме да се гради на помалку од 50 метри од највисокиот водостој на Охридското езеро. Реакција во врска со денешното сообщение на невладината Охрид СОС пристигна и од Општина Охрид. Оттаму вела дека целокупната постава околу изградбата на хотелот во Лагадин се водела исклучиво согласно законските прописи и со уредна документација.
Во врска со определени соопштенија кои се појавија во некои медиуми, се однесуваат на донесувањето на општиот акт за Лагадин и издаденото одобрение за градба на хотелски комплекс во населбата Лагадин. Општина Охрид во целост останува на искажаните ставови од пресконференцијата одржана на 27 декември 2016 година, каде на јавноста и беа презентирани сите документи кои се составен дел од постапката. Уште еднаш повторуваме дека целокупната постапка за донесување на општиот акт за Лагадин и издавањето на одобрението за градба на хотелскиот комплекс во населбата Лагадин се водени во согласност со законски пропишаната процедура, предвидена во Законот за градење и во Законот за просторно и урбанистичко планирање, се вели во реакцијата на Општина Охрид. Здружението за бубрежно болни граѓани Нефрон денеска организира одбележување на Светскиот ден на бубрегот 9 март. Темата за оваа година е бубрежните заболувања и прекомерната телесна тежина. Одбележувањето на Светскиот ден на бубрегот е ден од кога го подсетуваме населението да обрне внимание на ризик факторите кои влијаат врз појавата и прогресијата на бубрежните заболувања. Следејќи ги светските иницијативи кои истакнуваат дека бројот на лица со прекумерна телесна тежина се зголемува и дека оваа состојба е ризик фактор за бубрежните заболувања, овогодинешната кампања е посветена токму на оваа тема. Светскиот ден на бубрезите се одбележува во соработка со Македонското здружение за нефрологија, диализа, трансплантација и вештачки органи, како и учество на одговорни личности во сегментот на здравството од државните институции во Република Македонија, Министерството и Фондот за здравствено осигурување, Македонската академија на науките и уметностите и други здравствени установи и организации, и со поддршка на медиумите традиционално се приклучува во глобалната светска мрежа на организации кои го одбележуваат денот. Хроничната бубрежна болест ХББ, која е застапена кај 10% од населението во светски рамки, а се предвидува да се зголеми за 17% во текот на следната деценија, е глобално здравствено прашање и клучна тема која се третира низ одбележувањето на Светскиот ден на бубрезите во изминатите години. На полето на подигнување на свесноста за значењето на ХББ, можностите за превенција, рано откривање, соодветен третман и спречување на компликации од истата останува многу да се работи. Во дневникот на ОДВА, почитувани, следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне. Се разбира со програмата на ОДВА телевизија.